Животот лета, додека зјапаме во мобилните телефони. Мобилните телефони го надополнуваат нашиот секојдневен живот многу години, а животот без нив е речиси незамислив. Намените се различни. Користиме за забава, полесна навигација на непозната локација, но и за забава и одвраќање од грижите. Во просек претежно стануваме на Инстаграм и ТикТок, потоа на мејловите, но и на шопинг сајтови. Студија спроведена од Whistle Out, например, око 1000 корисници на паметни телефони, доведе до неочекувани резултати. Верували ли не? Колективно, едно лице поминува 9 години од животот користејќи го мобилниот телефон. Учесниците во истражувањето поминале малку повеќе од 76.500 часа на овој начин, што во години е 9. Истражувачите го зеле предвид фактот дека децата обично добиваат телефон на возраст од 10 години и дека трошат приближно 3,07 часа дневно на употреба. Покрај презентираните податоци, интересно е што навиките се разликуваат во зависност од генерациите. Луѓето родени помеѓу 81-та и 96-та година или оние кои ги нарекуваме милениумци, трошат 1/4 од времето на мобилните телефони, кога станува збор за малку постари корисници, родени помеѓу 65-та и 80-та година. Овој процент е значително помал. Очекувано бројот вртоглаво опаѓа кога зборуваме за луѓе родени помеѓу 46-та и 64-та година. За ова забава издвојуваат само 9,9% од денот.